Од 1 октомври, Министерството за дигитална трансформација ја исклучува хартијата од нејзината работа. Најави денеска ресорниот министер Стефан Андоновски, кој го промовираше новиот eDMS, национален електронски систем за управување со документи. Кои се задачите за негова реализација? Од 1 октомври, Министерството за дигитална трансформација целосно ќе исклучи хартијата од сопственото работење. Дефинирање на процеси за целосно електронско генерирање на документи. Во рамките на новиот електронски систем за управување со документи ќе се вклучат и останатите државни институции. Министерства, агенции, јавни претпријатија. Веќе имаме пет нови институции во најава, а ги повикувам, ја користам оваа прилика да ги повикам и останатите институции да ни се обратат. Кои се придобивките пак за граѓаните? Можност граѓаните да го следат статусот на својот предмет во реално време. Целосна електронска обработка, автоматизирано создавање на решенија, известувања и сертификати со електронски потписи и печат. Целта на Министерството е до крајот на годинава да се има систем што ќе биде функционален, безбеден и целосно интегриран, посочи Андоновски.